втор ден алармантна ситуацијата во Пехчевско. На терен делуваат околу 150 доброволци, а критичните точки се стишени. Градоначалникот на Општина Пехчево Александар Китански посочи дека состојбата алармантна, затоа што гори високостеблеста борова шума на Бели Црн бор. Посочи дека моментално нема опасност за пожарот да се прошири кон населените места, кон Пехчево и село Негрево, бидејќи пожарот се шири кон планината и се движи кон граница со Бугарија. После 2-3 дена борба на терен, пожарот се уште е активен на планината Буковик. Од Сабајле исто се делува од 4-4,5 часот наутро, луѓето се на терен. Знаете, на Сабајле времето е поладно, а притисокот на воздухот е поголем, така да огинот е стишен, мале може да се делува на него да се угаси. Имаме некаде отприлика околу 150-200 луѓе кои се на терен, кои го гасат пожарот. Имам информации дека критични точки кои беа синоќа денес се стишени, ама пожарот се уште не е под контрола и се шири, бидејќи гори висока стеблеста борова шума на бели црн бор. На терен се делува од копно и воздух. Делуваат 3 ир трактори, 2 од кипари и 1 наш. А во раните утрински часови од воздух делуваат 2 хеликоптери словенечки. Помош има од територијалните противпожарни единици од Бирово, Делчево, Виница, Кочани и Кавадаци, но и доброволните друштва од истите градови. Подружници на Македонски шуми, доброволци и Дирекцијата за заштита и спасување, Центарот за управување со кризи, Единицата за брзо распоредување и припадниците од армијата. Градоначалникот посочи дека координирано се делува се со цел да се има увид на граѓаните кои се вклучени во гаснењето на пожарот, затоа што пожарот може да се изгаси на повеќе места ако се делува координирано. Пред неколку дена изгори единственото теринско возило специализирано за шумски пожари, на терен делувајќи во гаснењето на пожарот. За среќа, 4 члена од доброволното противпожарно друштво се спасиле без повреди од самата непријатна ситуација, бидејќи пожарот е непредвидлив. Ние бевме тим од четворица со теренско возило специализирано за шумски пожари. Во неделата излеговме кај што почна повторно пожарот, но за кратко време со јак ветер огенот не заобиколи од сите страни. Но за среќа успеавме ние четворицата неповредени да излегнеме, но возилото за жал не изгоре целото, не можевме да го спасиме. Доброволното противпожарно друштво од Пехчево моментално број 26 членови, од кои сите се активни постојано во делување и исправување со огнената стихија. Пехчево нема територијална противпожарна единица и затоа целиот тирет е на доброволното противпожарно друштво.